Дрвени лажици, бркалки, сукалки и предмети за домаќинства може да се најдат на тезгата на Ефтим Алексов. Повеќе од 12 години тој се занимава со производство на дрвени предмети за кои вели потребно е да се има желба, трпение и време за да може да се изработат. Пред камерите на Имнет телевизија, Алексов вели дека занаетот го научил сам уште кога бил дете, но сега целосно му се посветил на истиот, го работи, потоа дрвените предмети ги нуди на граѓаните на пазарот во Облешево. Ова е бркач за помал. Ова е бркалка за поголем сад. Ова е бркач за ајвар, за пинџур. Ова е сукалка за сукање баница. Купувам од црква, ова се вика ухладија, за погача, за панаџија. Тоа е молитва за Исуса Христа. Ова е за Мајка Богородица. Тоа е тоа. Иако има доста предмети кои може да се користат, сепак вели кај нас сѐ поретко се бараат и купуваат лажици, дрвени сукалки, даски и слично. Цените се во зависност од производот, но граѓаните најверојатно помалку ги користат, па затоа и не ги купуваат, вели Алексов. Работа човек и друга работа нема, па тоа. Крцкам дома, крцкам и еве направам нешто. Ова е даска за дробење, ова е држале за копач, ова е држале за секира, ова е лопата, може да биде и за гумно, може да биде и за леб, за фурна. Има 12 години. Ова, на пример, е цената работа, ама луѓе не знаат што е тоа. А купуваат ли ја? Многу ретко. Сега тука нема кој. Може да продава со некој кој знае, ама тука луѓе не знаат и не го купуваат. Некогаш занаетот бил секојдневие и бил неопходен за да функционира самото општество. Денеска тоа не е така. Постојат повеќе видови на стари занаети во Македонија, но речиси скоро секој е пред изумирање. Со новите технологии граѓаните речиси немаат потреба од занает и тоа основната причина поради која нема интерес за истиот.